Благодарам, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денеска како ВМРО-ДПМНЕ поднесовме претставка до господинот Насер Зивери, кој што е народен правобранител. Претставката е за непочитување на законот за судови од страна на Основниот кривичен суд, конкретно од претседателот на судот Иван Џолев, и барам итно постапување за да се увиди зошто не се почитуваат законите од страна на Иван Џолев. Како што знаете, вчера поднесовме претставка и барање за утврдување судир на интереси до Антикорупцијската комисија за судијата поротник Митко Сандев, денеска претставка до Народниот правобранител. Во прилог доставивме и статутарна комисија каде што членува, односно преглед од статутарна комисија каде што членува господинот Митко Сандев во политичка партија. Доставивме и докази, практично, дека има навршени 60 години и треба да му биде прекинат мандатот како судија поротник. Затоа денеска сме тука, побаравме и итно постапување од страна на господинот Насер Зибери. И повеќе од јасно е дека се води политичка хајка против ВМРО-ДПМНЕ со непостапувањето на господинот Иван Џолев како претседател на судот и повеќе од јасно е дека ова се се прави свесно за терор врз ВМРО-ДПМНЕ со ова непочитување на законите. Законот е јасен, со навршени 60 години судија поротник не може повеќе да ја обавува таа функција, но и судија поротник кој што членува во политичка партија не може да одлучува непристрасно, односно може да одлучува пристрасно и затоа не треба да и не смее да членува во политичка партија. Уште еднаш бараме итно барање, односно пуштање иницијатива од страна на Иван Џолев до Републичкиот судски совет за прекин на мандатот на Митко Сандев, судијата поротник. Доколку не се случи тоа, дадовме рок до утре за поднесување на кривични пријави. Денеска практично е последниот ден кога има рок од нас да поднесе иницијатива, доколку не ја поднесе, ќе бидат поднесени кривични пријави до јавното обвинителство за непочитување на законот. Благодарам.